Здраво на сите и добро ди дојдовте уште еднаш во Нема љутиш. Одиме веднаш со настаните и нештата кои ја одбележаа неделава зад нас. Најсветло нешто е тоа што спознавме сите дека и ние имаме свој Петар Грашо. Само во македонска верзија кај нас е Петар Грашок. Детето е луто како рис, ама и покрај тоа, за разлика од хрватскиот Петар Грашо кој пее и зло не мисли, нашиот размислува и тоа како? Во вистински предприемачки дух. Да, еве например знае да препознае опасност, мајка му која го пакува на брзина. Потоа препознава и ризици, како што се залудни пешачења, организирани од извесна Снеже, по кои како награда следува слава и некалорична добивка, поради која може да изгуби и до 10 килограми. Очекувајќи поголема награда, како што е бурито, на крај, нашиот извидник, за секој случај, покажува и сериозни карактеристики на вистински тимски играч, така што за себе бурек си носи, додека другите ги очекува манджа и грашок. И на тој начин, сосема невино и детски отсликува реалната проценка за просечниот живот во Македонија. Некој јаде само зелка, додека друг јаде само мес, па може да се констатира слободно дека сите ние заедно јадеме сарма. Ништо ново, како просечна месечна плата. 90% земаат минимално од 15.000, а само 10% над 100.000. Па просечно може да се каже дека сите ние заедно заработуваме по 30.000. И потоа се буните дека имало премногу богат. Па да не себе тие 10% богат, ние ќе бидеме сосема сиромашни, бидејќи без нив никогаш нема да го достигнеме тој просек од над 30.000. А сето тоа, благодарение на тоа што имаме одлично образование и воспитание, за да можеме да продуцираме гениален кадар преку учителката од градинката која некако и не покажа дека е нешто кадар. Нема што нема кај нас. Нема. Се има и се е по Кембридж. Да, се има. Па има и жена од султана. Строго едукативно и за најмала возраст. Има. Кој е крив? Крив. Па веднаш не си жив, ако спава, оде глава и слични некои гениални идеи за таа иста најмала возраст. Дури во еден момент, воспитачката се закани, дека ако не ја знаат или не дај Боже, не ја пеат, ке ги спаси и ке ја изгаси. Дај Боже, каде се бро оние фини муабети од наше време, се загубија, се сеќавате? Тато, зошто јас немам братче? Па немаш, затоа што до доста навечер седиш, не спиш и го плашиш штркот. Кој да ти донесе братче, а? Порано девојчињата мали го чекаа принцот од бајките, а по ваков тип воспитување ќе го чекаат принцот од банките. Нема друго. Еве сега и ние, постарите, ќе почнеме после ова, кога сме на работа, да се чувствуваме исто како да сме во градинка. Затоа што исти песни слушаме од некои наши колеги, потоа нон-стоп плачеме и сакаме веднаш да си одиме дома. Исто градинка.